Надвор од сезона, цените на некои земјоделски производи достигнуваат кулминација и се огнени, но потрошувачката не само што е голема, туку и никогаш поголема во овој период. Најатрактивни за купувачите во овој период се краставиците и доматите, кои претежно се од увоз и кои годинава се нудат по изгор цени. Вака сега, имаме ние патлиџани две врсти. Имаме патлиџан од 70 денара и имаме патлиџан од 80 поедар. Значи, разликата е у големината. Краставицата е 150. Без оглед на ова, потрошувачката оди. Троши се. Купуваат луѓето, трошат и можеме да бидеме задоволни. Иако сите добро ги знаеме цените на основните животни продукти, актуелните цени на краставиците се добра прилика за паралела што сѐ може да се купи во замена за 1 килограм краставици. Според пазарните цени, 1 килограм краставици сега се еднакви на 2 килограми ориз, 1 килограм добар граф, 4 литри млеко, 5 килограми брашно или литар зејтин. Но без оглед на вака фрапантниот сооднос, добар дел од граѓаните не се лишуваат од вонсезонските задоволства, па колку тие и да чинат. Што за ова мислат оние кои краставици купуваат кога им е сезона? Ем се скапи, ем не се убави за јадење. Скапи се. Мислам дека се скапи. Па за ово време можеби се нормални. Краставицата многу иде нагоре, патлиџано нормално, ама краставиците многу скапи се.